25 пакети со храна, хигиенски средства и ќебиња денеска донираа Црвениот крст и општина Карбинци. Пакетите беа наменети за социјално загрозените семејства од општината во вкупно осум села. Има некои луѓе што не можат да си обезбедат основните потреби за храна и за хигиени. Така да, нели, ние на секои 2-3 месеца правиме по една ваква акција. Така да денеска е со Црвениот крст, ќе поделиме 25 пакети на 25 семејства од осум села, од осум населени места, така да во наредниот период ќе продолжи оваа акција со малку зголемен интензитет. Црвениот крст од Штип редовно организира вакви хуманитарни акции во рамките на своите можности, односно тогаш кога вакви пакети се комплетираат. Помошта во пакети со храна и хигиенски средства од страна на Црвениот крст се донира во однос на тоа какви се нашите можности. Обично на месечна база се донираат вакви пакети со храна. Инаку следни наши активности се исто хуманитарна помош да се подели во руралните средини од Штипскиот регион, со што ќе ја заокружиме оваа месечна социјално-хуманитарна дејност. Дадената помош, иако не е доволна да ги задоволи потребите на оние кои немаат можност сами да врзат крај со крај, сепак колку-толку ќе ја ублажи лошата состојба во која овие семејства се наоѓаат. Но секоја помош ни е добродојдена. Фала и на Црвен крст и на градоначалникот што ни помогна. Јас социјално зимам двилјадарки. Нигде не работам, ако повише кажам, ќе се расплачам. Благодарам се на градоначалникот, на општината, на вас се благодарам, на Црвениот крст. Многу смо задоволни. Ја пензија зимам, а ово е за син ми, син ми зима нега. Син ми не е добар. Инаку, општина Карбинци е една од најсиромашните во источниот регион и овде од државата и туѓата милостина зависат најмалку педесетина семејства. Од пред две години овде е отворена и народна кујна, која на најзагрозените жители им обезбедува по еден оброк дневно.